Со поддршка на УНИЦЕФ во подрачното училиште во село Лески Виница во тек е адаптација на училница за ран детски развој, која ќе работи исто како и градинките според Националната програма за рано учење и развој, која е базирана на стандардите за рано учење и развој. Центрите за ран детски развој претставуваат алтернатива на градинките во локалните заедници, каде нема детски градинки, пред се селските средини. Градоначалникот на Виница Ивица Димитров беше на увид. А оваа програма ќе биде финансирана од страна на општина Виница, каде што се опфатени околу 25 дечиња од ова населено место. Во село Лески засега сѐ уште нема детска градинка, па затоа оваа училница ја пренаменуваме за овие дечиња. Разликата помеѓу градинките и центрите за ран детски развој е во тоа што центрите за ран детски развој не обезбедуваат услуги за целодневна грижа на детето. Овде децата не јадат и не спијат, туку имаат само организирана програма за рано учење и развој по 2 до 3 часа во денот. Селото Лески е меѓу поголемите населени места кое сѐ уште нема градинка и еве овој проект за ран детски развој ќе биде добредојден за родителите. Досега, според анкетите, бројката на деца која се очекува да бидат дел од наставата во градинката се заокружува на 25.